На Денот на македонското новинарство, новинарите на Македонија Принт, Медија Принт Македонија, поточно редакциите на Дневник, Утрински весник и Вест, излегоа на улица на штрајк. Штрајкот беше неопходен, меѓутоа изнуден, бидејќи ние со месеци наназад не можеме да оствариме контакти, соработка со нашите претпоставени, со менаџментот на оваа компанија. Сега дознаваме дека во компанијата дошле истражители на специјалното јавно обвинителство, меѓутоа тоа нема врска со нас, едноставно се поклопиле работите. Тие си ја вршат својата работа, ние вршиме својата работа. Меѓутоа, револтот кај вработените, кои се делумно тука, бидејќи половината остваруваат своето право на штрајк и во просториите на редакциите, е таква да моравме да излеземе и да го кажеме, да го подигнеме нашиот глас. Жално е што преку медиуми дознаваме дека компанијата Орка Холдинг заминала, и тоа во време кога интензивно се преговара и се обидуваме да преговараме, излегла и напуштила и Медија Принт Македонија. Зошто тоа се случило, не знаеме. Меѓутоа, знаеме дека минатата недела, токму во компанијата Орка Холдинг, бил одржан состанок со главните уредници, повторно бил таму и присутен и господинот Јордан Камчев, како еден од косопствениците на Медија Принт, и договарано е нешто со главните уредници што е договарано. Меѓутоа, еве, дознаваме дека тие имале одлука донесена на 12 декември, значи еден ден после парламентарните избори, на управниот одбор на Орка Холдинг, а дека на 31 декември тие дефинитивно излегле од компанијата. Што се случува, како се случува, не ми е познато, меѓутоа почнува да заличува на некои ситуации, како со некои компании кои се веќе предмет и на обработка на СИО. Како ќе се одвива штрајкот и што значи тоа неопределено време, додека не ви се исполнат условите? Штрајкот не е во неопределено време. Денес и во недела ќе трае 4 часа. Тоа е договорено со Синдикатот на новинари и медиумски работници. А веќе од понеделник, поточно од вторник, штрајкот ќе трае 6 часа. Весниците ќе излегуваат, колегите ќе работат, ќе работиме сите, како што сме работеле до сега, чесно и професионално. Дали ќе се кратат дел од страниците на весниците со оглед на тоа што штрајкувате? Дали ќе се кратат, тоа е веќе работа на менаџментот. Наше е да ги одработиме она што го добиваме како план за работа тековно. Кажете ни, дали сите го поддржуваат овој штрајк од новинарите, бидејќи еве овде не се забележуваат главните уредници? Така е, значи не, главните уредници по функција не треба да бидат тука, инаку сите новинари го поддржуваат, значи сите три вестника. Поддршка имаме и од другите работни единици на Медија Принт Македонија, меѓутоа, пошто нема тие формално правно донесена одлука, тие се на своите работни места. Меѓутоа, верувајте дека поддршката е комплетна од сите вработени во МПМ. До главните уредници, значи. Апсолутно да. Значи, никакви проблеми до сега не сме имале со уредништвото. Напротив, имаме, барем ние, може да кажеме, Утрински вестник и премногу добра соработка со уредничкиот тим и колегиум. Добро. Инаку поддршка имаме, неформална поддршка имаме дури од дистрибуцијата на МПМ, па дури од печатницата. Меѓутоа, ви реков, тие немаат уште донесена формална одлука, така да не може да се приклучат на штрајкот. Дали тоа ќе остварат подоцна, не знаеме, меѓутоа и ние немаме желба да ова трае до бесконечност. Ние сакаме да седнеме, да разговараме и да преговараме и да ги решаваме работите. Кога ќе се случи тоа, не зависи од нас. Зависи од менаџментот и од сопствениците на компанијата. Кои се сомнежите, еве, зошто ова се случува? Дали, еве, разговарате помеѓу себе, зошто ова се случува, бидејќи се зборуваше одамна дека нешто се случува во МПМ? Знаете, во кулоарите се збори се и сешто. Зошто се случува и како се случува, не знаеме. Значи, ние го бараме она што е наше, оствареното право на плата. И тоа се случува веќе со месеци наназад. Имавме еднаш или два пати преговори, разговори, кои пројдоа како што пројдоа, меѓутоа тогаш тоа беше крајот на октомври, чинам, и од тогаш веќе немаме ништо повратно. Се обидовме неколку пати и на писмено, се обидовме да разговараме, се јавувавме телефонски, нема повратен одговор. Дали состојбите исти и во администрацијата на МПМ? Верувајте, сите сме под иста капа. Значи, ништо не е поразлично кај нив. Тоа што не го добиваме ние, не го добиваат и тие. Затоа ви велам дека и имаме поддршката и од колегите што работат во администрацијата. Меѓутоа, тие не се организираат синдикално на овој начин и затоа остана само поддршката од страна.